Таче, аха, ха, на избори, огин ќе ве изгори. Таче, аха, ха, на избори, огин ќе ве изгори. Ви го плеска во лице вашиот МС Сале, нема да ве спасат ни оние од Кале. Мале, ќе го апнете секое гомце по на што сте го слале. И за Идризово на купче во половно тамче, на секој Македонец ќе му го стругнете со зелено џамче. Од влада до Идризово е релација куса, што минете капија таму ве чека лично другар ми Муса. Ми кажа Муса ќе ве запише во плетачка секција, ќе стегаш, Таче, гзе како пред инекција. Земјата ја вртат чудни закони. Еј, како ме врти Муса од келија 3. Ајде, цела Македонија! Земјата ја вртат чудни закони. Еј, како ме врти Муса од келија 3. И нема таму, ако може само со главче, подобро Муса отколку да те натрпи некое накурчено лавче. Ќе си поминете екстра, блажено и светски, а Муса над зидот трошен само ќе става рецки. Клецки, клецки, парецки, клецки, клецки, парецки, клецки, клецки, парецки. И без разум детски, и сите вие десница, левица и хамбургер од седмица. Не, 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 ко до сега вака, туку појдете кај победникот пред инекција. Земјата ја вртат чудни закони. Еј, како ме врти Муса од келија 3. Ајде, цела Македонија! Земјата ја вртат чудни закони. Еј, како ме врти Муса од келија 3. И нема таму, ако може само со главче, подобро Муса отколку да те натрпи некое накурчено лавче. Ќе си поминете екстра, блажено и светски, а Муса над зидот трошен само ќе става рецки. Клецки, клецки, парецки, клецки, клецки, парецки, клецки, клецки, парецки. И без разум детски, и сите вие десница, левица и хамбургер од седмица. Не, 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 ко до сега вака, туку појдете кај победникот и подајте му рака. Против квислинзи, ДУИ и оние од Кале, само со сплотеност и не може поинаку, брале. Ја. А сега еден стар виц, да не биде све зборувам за некои тешки работи, за политики, мрачан, па мрчато сум, па ово. Значи, еден тип шо тетка отишол кај лекар. И лекарот му вика: „Шо е проблем, бе, дечко?“ Вика: „Абе, доктор, абе, многу дрткам, ебеш ми матер. Многу ми е тешко со манава што ја имам.“ Докторот му рекол: „Ај, вика, чекај, може ќе го решиме проблемот, вика, нема ништо што не е нерешливо, понекогаш и лечот, вика, не чини многу, вика, ај, соблечи се да те прегледам.“ И овој шо дрткал се соблекува скроз голо и го прегледува, го прегледува докторот. На крај му вика: „Дечко, откри, вика, шо е проблемот, вика, за твоето дрткање.“ И овој шо дртка му вика: „Што е, докторе, кажуј.“ Му рекол: „Слушај, ти дрткаш зашо имаш голем кур.“ „Како бе? Поради тоа дрткам?“ „Сега, вика, ќе ти кажам. Глеј, вика, колкав ти е, вика, овој, не дај Боже, вика, да ти се лизне од раце на мочење, вика, сите плочки ги кршиш, вика, доле, вика, до земја, вика, ти се влече, вика, и, вика, ти го имаш тука, вика, цела крв од глава, вика, ти иде, вика, доле, вика, у кура да се напуни, вика, тоа и, вика, ти се дешава краток спој у глава, вика, и затоа, викаш, не чуеш, вика, трткаш. И овој му рекол: „Добро бе, докторе, чаре?“ Е, вика, лесно е, вика, чарето, вика, слушај. Има чаре, сега, вика, ќе ти го исечам тоа патлакот. Ќе ставиме, вика, пократок нов, вика, на негово место, вика, и гале ќе нема, вика, више нема да трткаш. И овој му рекол: „Ајде, докторе, ако е тоа леко.“ И овој му го исекуе, му става нов, му вика: „Ајде сега оди, после месец дена дојди на контрола.“ И речено, сторено, поминуваат месец дена, доаѓа овој типов што тркал на контрола, докторот му вика, и овој доаѓа овој типов што тркал, влада у ординација кај докторот со виски, со све, онака, носи, го става виски, вика: „Доктор, вика, како да ти кажам, откога ми го исече, кога ми стаи нов, немам проблем, вика, зборам елоквентен сум, милина на луѓево, вика, да ме слушаат, вика, стварно уживаат од тоа. А, докторе, вика, да ти кажам една работа. Сега, вика, не тркам, али морам да ти признаам, со овој новиот сум малце понесреќен, вика. Кажам искрено, докторе, сакам, вика, да го имам стариот, вика, да ми го вратиш.“ И докторот: „Касно палиш, бе, брат, не е фер, кој те ебе, искачај надвор.“ Е, така.